Стресот претставува збирна неспецифични реакции на човековиот организам на штетните влијанија од работното и животното обкружување. За прв пат овој термин е употребен во 1936 година од страна на канадскиот патофизичар Ханс Сели, и тоа преку поставување на теоријата според која болеста настанува како резултат на пореметената рамнотежа во организмот. Доктор Бинен од Харвардскиот универзитет пак стресот го објаснува како чувство што се јавува кога нашите способности се надоволни за исполнување на одредени обврски и предизвици. За да можеме да живееме нормално, потребно е да научиме да се адаптираме на динамичните промени во околината, што не е нималку лесен ниту едноставен процес. Ете, токму затоа, човекот без разлика на возраста секојдневно е изложен на стресни ситуации. Невозможно е да ги одбегнеме, но затоа пак можеме да научиме како да го контролираме, а со тоа и да ги намалиме штетните последици кои стресот ги предизвикува. Стресот не е болест, но ја стимулира појавата на различни заболувања. Ако разните трикови за кои досега бевте слушале не ви помогнаа да го намалите стресот, останете со нас и слушнете ги советите на стручни лица. Дали правилната, односно неправилната исхрана влијае на стресот? Храната влијае на се, значи на целокупниот живот на човекот, а се разбира дека влијае и на стресот. Луѓето денес многу зборуваат за стрес и сакаат да се справат со стресот и треба да се справат со стресот, заради тоа што тоа е стресот е извор на многу пореметувања на здравјето, извор на многу болести. И навистина е тоа така, треба луѓето навистина да умеат да се носат со стресот. А кога ќе отидат на доктор и докторот обавезно им кажува дека не треба да бидат стресни, дека не треба да се нервираат за ова, не треба да се нервираат за она и така натаму, и сите тоа коментираат, ама како тоа да се направи, тоа е многу тешко и така натаму. Ќе се направи на тој начин што ќе се почне од почетокот. Убаво вие прашавте сега дали храната е поврзана со стресот. Точно е, храната е поврзана со се и со стресот. Ако сакаме да го решиме стресот, значи, ако сакаме да не реагираме на стресот неадекватно, најпрво мораме да ја смениме храната. Заради тоа што храната хемиски го менува нашето тело. Исто онака како што хемиски делуваат и фармацевските препарати, значи таблетите кои што ги препишуваат невропсихијатрите, психолозите и така натаму. Нели имаме многу фармацевски препарати, таблети и така кои што делуваат на нервниот систем. Предизвикуваат некои биохемиски реакции со кои што се менува однесувањето на пациентот. Јас велам дека тоа пациентот треба самиот да го направи без фармацевски препарати. Како? Со храна. Храната е таа која што ќе помогне хемиски да се смени нашиот организам. Значи, храната го менува хемиски организмот и на добро и на лошо. Лошата храна го менува на лошо и предизвикува лоши биохемиски процеси кои што предизвикуваат лачење на хормони кои што се лачат во состојба на стрес. Додека пак здравата храна предизвикува биохемиски процеси на стабилизирање на метаболизмот и лачење на хормони кои што се специфични за состојба на радост, среќа, смиреност и така натаму. Значи, ако ние се храниме со нездрава храна, ние хемиската подлога ја правиме да ни биде извор на стрес. А ако се храниме со здрава храна, правиме обратно. Значи, храната може да предизвика стрес, а може и да го смири организмот. Зависи која храна ќе ја одбереме. Современиот човек се храни со нездрави намирници, значи нездрава храна. Сега јас кога велам нездрава, не мислам на небезбедна. Туку велам нездрава храна која што не е адекватна на метаболизмот на човекот. Животинската храна е таква храна. Значи, животинската храна не содействува во организмот во правец на смирување, туку во правец на ексцитирање, вознемирување на организмот. Растителната храна е таа која што го смирува организмот. Пак пречистена растителна храна, значи храна од органско потекло, растителна храна е најадекватна која што може да го максимално хемиски да го стабилизира организмот. Луѓето кои што се хранат здраво,
луѓето кои што се хранат со претежно растителна храна, не велам дека не доживуваат стресови. Значи, сите луѓе доживуваат стресови. Стресот е неразделен дел од животниот стил на луѓето без разлика каде живеат и кога живеат, и во минатото, и денес. Но начинот на кој што се реагира на стресот е поинаков, зависно од храната и од целокупните животни навики. Значи, храната е број 1. Храната го менува хемиски нашето тело. Нашето тело е корен. Ако коренот е здрав, тогаш и растението расте, па цвета, па мириса убаво. Така, ако коренот е нездрав, растението нема да расте, нема да се развива. Затоа мораме нашиот организам да го храниме со здрава храна, која што енергетски ќе го обезбеди за се што му е потребно и ќе ги стабилизира сите биохемиски процеси. Тогаш ние различно ќе реагираме на стресот. Стресот не можеме да го елиминираме од нашите животи, ама можеме ние да се адаптираме на секојдневните барања на нашето живење, стресовите и така натаму. Значи, поинаку ќе реагира, самиот организам поинаку ќе реагира. Кога ќе внесеме здрава енергија во организмот, и тогаш треба и да вежбаме, да ја насочиме енергијата онаму каде што е најпотребно. Затоа велам, во проектот Осумка вклучена е храната и вежбите за контрола на стрес. Така, значи, кои се тие вежби за контрола на стрес? Има ли посебни или опфаќа цела гранка кои што секојдневни вежби кои што треба да ги применуваме за да научиме да го контролираме умот, а со тоа и стресот? Во програмата на Осумка се вклучени чикунг вежбите. И за нив многу зборуваме во нашите ТВ емисии и се опишани во нашата литература која што ја издава Центарот на Осумка. Спознание на изворот е книга на Сифу Предрак, каде што тој во детали ги опишува и техниките на чикунг вежбање и чикунг медитација. Но исто така и не само медитативните, туку и телесните вежби се вклучени во проектот Осумка, во програмата на Осумка, така што целото тоа раздвижување и насочување на енергијата е еден комплетен процес. Човекот кој што сака да биде здрав физички и психички, мора да биде и физички и психички. Значи, не можеме ние само телото да го негуваме, или пак само да вежбаме некои антистрес вежби, а да не се храниме здраво. Мораме комплетни да бидеме. Значи, и здраво да се храниме и да вежбаме. Затоа проектот Осумка ја нуди целокупноста на таа програма. Значи, здрава исхрана со техники на вежбање. Чикунг вежбите се покажа како најдобар, најприфатливи за сите генерации, за обата пола, и за сите оние кои што страдаат од некое заболување, значи кои што веќе имаат некоја диагноза, заради тоа што чикунг вежбите се медитативни вежби кои што може да ги вежба секој, и оној кој што е болен, подвижен, неподвижен, во кревет, во количка, оној кој што е подвижен, оној кој што е здрав и така натаму, така што тие може да бидат животен стил на секој човек. И децата може да ги вежбаат, и тоа многу подобро ги прифаќаат и од возрастните, заради тоа што децата се многу поблиску до природата. Тие имаат помалку живеено, значи помалку години имаат, и со самото тоа тие се многу поблиску до изворот, многу поблиску до природата. Така, ви благодарам на одвоеното време. Останува да извлечеме поука од овој разговор дека треба да живееме здраво, да се храниме здраво и да го контролираме стресот. Така е.